Течат подготовките за јубилејното 50-то издание на Драмскиот аматерски фестивал, кој оваа година ќе се одржи од 26 до 31 мај на сцената во Центарот за култура Бели мугри. На конкурсот се пријавиле повеќе од 40-тина групи и ансамбли од земјава и странство. Оваа рекордна бројка и не е неочекувана за настан кој важи за еден од попрестижните во државава, а постои и се одржува уште од далечната 1977 година во Кочани. Според оценката на извршниот директор Благој Пенов, ова издание ќе биде најдобро досега, затоа што се работи за сериозно подготвувани претстави, односно не се само оние веќе вообичаени групи кои најчесто доаѓале во Кочани, туку има и некои кои ќе настапат за прв пат. Меѓу нив се вбројуваат ансамбли од Словенија, Полска, Чешка, Војводина и Белград. Македонија и затоа се обидуваме што можеме повеќе да создадеме оптимални, реални услови за да може да се одржи фестивалот во најдобар тек. Селекцијата е во тек до 30-ти, односно до утре, треба да пристигнат и оние CD записи од претставите на пријавените. Пријавени се 45-6 драмски ансамбли, една бројка за почит, од кои имаме една од Полска, една од Словенија, една од Пожаревец од Србија, уште една од Србија, од Војводина, односно од Пивнице. Така да, ќе има и меѓународен дел. Е, сега колку ќе бидат, селекторот ќе каже. Пенов додава дека повторно ќе биде застапена детската програма и експерименталните претстави, пошто е и карактеристичен дав. Деновиве ќе се изврши селекција на најдобрите пријавени актерски екипи за учество на фестивалот.